Годината која е на самиот крај не можеме да ја ставиме во редот на успешни и незаборавни, барем не по добро. Но она што никако нема да го заборавиме е пандемијата во која живееме цели 10 месеци. Не можеме ниту да ја испратиме на традиционален начин, бидејќи ограничувањата се насекаде околу нас. Сепак, желбите и пораките остануваат исти за сите, само дополнително да нема веќе коронавирус. На другите се најубаво, исто и на нас, на внучиња, на деца, на сите. Што очекувате во новата демографска? Повеќе Па, здравје? Повеќе здравје, среќа, успех, што тоа поубаво. Новата година да биде без корона, да ја дочекаме што поубаво, да ги забравиме старите навики. И така, што да ви покажам. Многу здравје секој, тоа најпрво. Па со здравјето ја победиме и короната, нели? Па многу здравје, среќа, успех, помалку корона, повеќе напредок и да тргне работата на подобро. Со искрени желби за се помалку заразени од COVID-19, на своите сограѓани празниците им ги честита и градоначалникот на општина Штип, доктор Николов. И во честитката што ја давам и до моите сограѓани, до сите кои што го чувствуваат Штип за свој близок град, за свое блиско место на живење, им посакувам среќна Нова година, им посакувам среќни божични празници, да си празнуваат одговорно во своите домови и посакувам, моја тоа лична желба, да пандемијата во брзо време заврши и ставиме точка. Бројот на ново заболени од COVID-19 се намалува. Вака ќе ја завршиме оваа 2020 година. Се надевам дека овој број во наредната година ќе биде уште помал, истакна Николов.